Поради зголемување на температурите веќе на кај 40 степени, се случува да има неколку колапси, околу три до пет колапси на ден. Се случува на работните позиции, во фабрики, таму каде што е потопло, жешко, спарно. Се препорачува за сите граѓани од 11, 12 часот до кај 16, 17 да не се движат надвор, да седат дома, да си ја примат редовно терапијата, да носат лесна облека, бидејќи се очекува топол бран, некаде до кај првата недела до август, значи да се почитуваат тие мерки во тој период. Во балканските земји, па и во Македонија, повише постои табуа, као дуват, па ќе не здрват, па ќе не разбулат тие разладни уреди. Секако, тие се подобра варијанта отколку да не се вклучуваат. Треба да се вклучуваат, да се на малку повисоки температури од оние екстремните, да гледаме да паднат под 25 степени. Значи, температурата во просторијата, ако е надвор, да речеме, 35, да гледаме да биде 27, за да може ем да функционираат работниците заради намалената температура, ем за да онаа разлика не биде голема при излегувањето.